Заобуки кои немаат никаква врска со фризерската дејност, 270.000 евра европски пари преку владата, за три години легнале на сметка на мала фризерница во Скопско Ново Лисиче, на име грантови за едукација, од страна Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Додека во другите земји вакви грантови добиваат училишта, универзитети и други институции, преку агенцијата со која раководи Лидија Димова во Македонија речиси 300.000 евра добива фризерски салон, фризерницата Вестрейт најмногу пари добила токму во оваа година на корона кризата, односно нешто повеќе од 180.000 евра. Во текот на 2019-та добиле речиси 26.000 евра, додека во 2018-та нешто повеќе од 63.500 евра. Екипата на Алфа телевизија денеска дојде тука пред фризерскиот салон во Скопско Ново Лисиче, кој 270.000 евра грантови од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност на име едукација. Собственикот на овој фризерски салон пред камерата на Алфа вели дека неговите апликации биле целосно законски и дека парите кои што ги добил преку програмата Erasmus Plus биле строго контролирани. Сепак, иако правниот субјект кој ги добил парите е регистриран како фризерски салон, ниту една од обуките не е поврзана со оваа дејност, потврди пред камерата на Алфа собственикот на фризерницата Зоран Златковски. Можеме да заклучиме дека преку овие пари од Erasmus програмата преку фризерски салон се финансираат едукации и предавања кои што немаат врска со фризерајот. Овој пат мојата одлука е тоа дека сум аплицирал на проект во кој што можам да вклучам други ученици кои што се однесуваат на економска правна струка и на други струки, каде што учениците од средните училишта можат да се обучуваат. Од добиените 270.000 евра барем засекан обука не отишол ниту вработениот во фризерскиот салон на Златковски. Иако е фризерски салон, јас можам како собственик, како апликант во Erasmus програмата, да ги пратам моите вработени на обуки во странство. Дали го пратевте вработениот на... Сега не сум го пратил, меѓутоа имам во план сето тоа да го направам во следниот период. Директорката на агенцијата Лидија Димова не го демантира овој скандал кој излезе во јавноста, само преку Фейсбук најавува дека ќе имало истраги. Националната агенција во изминатиот период изврши истраги и има отворено повеќе постапки за злоупотреба на средства. Поради тој факт, од тие засегнати страни периодов се соочува со неосновани напади кон угледот на институцијата, корисниците и соработниците. Ве молиме за трпеливост на патот до правдата и вистината. Додека во Македонија големи пари преку програмите на Erasmus Plus добива фризерски салон, во другите држави парите за оваа цел завршуваат на сметките на реномирани универзитети, како издружение на кои дејности има едукацијата.